Нема да има воња. Oh, this is great. Се имам искрени пријатели од тие Албанци, едно тројца. Познавам неколку Албанци. Се замрази уште толку, е, колку што мислам. Тоа што секогаш постоело онака тоа мразење меѓу нас, али не знам зошто без потреба онака. Се дружиме понекогаш така, ама конфликти не сме имале. Па имам комши Албанци, мислам, живееме многу добро. Имам у школа еден. Има разлика меѓу луѓето. Тоа беше тој стари. Тоа се интелектуалци, така да немам проблеми. Видете, без разлика некој ги се, ние не се сакаме со нив. Не знам зошто да се мрази некој што е од друга националност. Мене најдобриот другар сега моментално што ми е Ром, па што има врска? Толку омраза никогаш сме немале, ме сфаќате. Не доаѓаме во сукоби со религија. Муслиман е, не Албанец. Кога Македонче ќе го ставиш во шема, кога треба да мисли за себе и да мисли за детево мое или за детето свое, разбираш, у перспектива од 10-15 години. Мислам дека барем ние како народ, ама воопшто не сме расположени. Но вчера имаше, овај, се возиме, нели, со другаркиве, ние три другарки бевме, они со тучици, јас со ролери. И низ град и поминуваат Албанци и ни дофрлуваат нешто, не знам што, чкс-мкс. И другарка ми максимално се изнервира, ама на такве, мислам. Тоа баш се покажува оваа година со оглед на тоа, ако треба да го споредам минатото лето, дека луѓето едвам како да чекаат сево да заврши. Стално е сето тоа, вакво, нема, ни да сакаш, не можеш да речеме никаков контакти да направиш. Нема веза, не се житеше затоа што не треба да се житат, човече, не се уствари шиптери, мислам. Албанци сосема едно, шиптери се шиптери. Просто не можеш на човек што е убеден, особено такви ставови што има, такви, ако има политички, што викаш, или патриотски, не можеш да го разубедиш, ќе почне да ме нервира. Под некои други услови, можеби да, би се врнала. Што мислам? Па, секако дека не ми се допаѓа, со фактот дека сум аполитична, односно дека воопшто не ме интересира политиката, не си ја замарам толку главата со такви работи. Мислам, а и луѓе што се премногу инволвирани во политика не ги почитувам. Ама во секој случај лошо е ова што се случува. Very nice. I worked in Kosovo before and I really like it here very much. Comparison to Kosovo. Ti je? Unë Çka? O Balqan. O Bajçano, o Bajçano. Jo, jo, shqiptar. Shqiptar, mi po ju jeni Macedon. A jeni ju Macedon? Jo, nuk jemi Macedon. Nuk jeni. Jemi shqiptar. E po këtu Macedon është, Macedonia është. Ani këtu ma, ka Makedon, jam shqiptar. Не сум бил таму. Јас во времето на кризата сум работел во Народниот театар во Приштина. Зашто јас во војна не бев тука, бев во Косово. А кога се вратив таму во Музичко Тетово, некои пријатели не можеа да дојде, зашто состојбата беше многу лоша и тука се префрла. Па бев со жена ми, пошто таа беше бремена и морав на некој начин да се снаоѓам. Сум седел дома. Али оваа гетоизација што се случува, не. Мене не ме интересира политика, не ме интересира ситуација, јас сакам култура. Тоа е поентата, се подсмевнуваат, секогаш ги негираат. Не е фер, не е искрено. Не ме интересира каква нација се, јас живеам све во оваа држава. Јас живеам во улица, значи, Пророк Пчеински, таму има Македонци повише, значи, јас сум бил пример за соживот таму, се дружим со сите Македонци. А ова војната беби одамна постои кај нас. Се надевам не. Менталниот склоп кај нас е малце промашен. О, војна има. И сега не знам ни за каква војна ме прашуваш. Има, сигурно. И, има веќе војна. Мислам, тоа не е потребно да се прашува. Дали ќе има, може да се праша уште колку, зошто. Од една страна се војува, овие глумат лудило. Не сакам да мислам, сакам да мислам дека е невозможно да има војна. Војна, мислам дека нема да има. Па најлошото е што нема војна, а што требаше да има шанса да има. Не ни е во ген да се бориме, ја мислам, како нација. Затоа што треба да има. Немам некоја таква интуиција. Мислам дека вака не може да биде. Не, зошто да има војна? Оптимисти сме ние, македонците. Нема да има, ќе си биде како што беше до пред некое време, тоа ќе ни стане секојдневие. Ќе се пука, луѓе ќе си умираат и така. Мислам дека отрпнавме на такви работи. Ако има, тешко нам, мислам дека ако овде има војна, пострашно. Па, покрај сите работи што се случија, мислам дека најбезболно ќе биде со војна. Имавме од куќата на едно 500 метра во старото маало оставени некои животинки. Отидов бошам да ги нараднем, реков на бабата: „Бабичке, ти чекај тука, немој да мрдаш никаде. Јас ќе ги нараднем и веднага ќе се вратим.“ Само што излегов на улица, ме пречекаа со шмазерите: „Да те нема одовдека, да те нема одовдека.“ Па добро, викам, луѓе, ако бе да ме нема, да ме нема, да ако треба да бегам, да бегам, ама барем имам остаено бабичка болна, викам, по слабо срце, од шеќерна болест, па барем да га земем njega, викам, па да бегам. Не сакаја да ми дозволат, ме набркаја. Кажи ми, ова, имаш пријатели македонци? Не. Не, а? А девојка македонка си имал? Не. Не, а? А ако се заљубиш, би имал девојка македонка? Како да не, и Ромка биде. Да. Ако се заљубам. Добро, одлично. Кажи ми, политички активен си? Не, сум бил порано, сега не. Зошто не си више? Ме разочараа сите. Никого не му веруваш? Никого више. А си бил во војска? Да. И? Од првиот ден до последниот. Да. И од тука сум разочаран више. Исто? Како беше таму во војска? Па и не беше војска, јадевме, пиевме, ништо. Ништо не правевте? Па акции кога била требаше. У која војска беше? Во ОВК, што вика. ОВК. Да. Па се вртев, се вртев, најдов едни пријатели, замолев да ми дадат некоја алишта да се преоблечем. Ми дадоа. Е, сега што да правим со бабата? Не имала ништо, и кај мене, али у двор школа куде? Да. У двор на Во школата? Да. Го најдов една, не знам како да ти кажем, една мина бев у школа. Да? Ти ја најде? Да, да. Ми ученици све, како идеме натам, навам, натам, навам, али те за пола метар, за 20 санти на 30, да паднеш на мина. Отидов у центарот медицински да замолим да пушта кола за брза помош, бидејќи она болна и имам тоа документација, му образлагам што е работата, ако остане без терапија, дека ќе умре за неколку дена. Таму ми рекоа: „Не може, путот е препречен од терористите и не можеме да пуштиме кола.“ А што да правим сега? Па ме научија некои луѓе да идем у ОПСЕ, да молим ОПСЕ, па ОПСЕ да интервенира. Е, отидов у ОПСЕ, у ОПСЕ и таму не можеме денеска. Е, кога ќе може? Утре. Кога да дојдем утре? Дојди утре толку сат. Отидов утре, да. Чекај, чекај, минаа сатите. Е, не можевме да отидеме таму, бевме на друго место. Не сме биле во Лешово. Çe be, çe? He. Ani unë gjë se kina ardhë na mi kontrollu. Po, unë po të kuptoj që kena me kontrollu, ama pse veç për qera coba, jo veç për qëta na kanë dhënë neve. E çka kin qera coba? Po çe, qera çe për tokë, he. Hajde ta, ngrejte ti. Ngrejte ti. Çe, hajde, hajde, çe. He. Ngrej, ngrej. Çka ka aty ne? Po çe, beton. No, oj na, çu. Edhe për këta që krejt është e plast, oda tjetër krejt e plast. A halki krejt va kanë ndreq me krova, me krejt na qeremidat, krejt llomi kena të bame. Зашто мој татко отидев, бев, работев со овие босанци. Да. И му кажав, зашто јас му знам бројот на босанци, и му кажав на учител, учител го вртов и му кажав дека има една мина у дворот на школа, да дојдете да га извадите. За 5 минути 10 овие Интерсос дојдов со тие некои апарати со га извадиле. И седоа на една клупа тројца луѓе пред брзата помош. Стана еден од тие тројца, бе, чичко, рече, што ти е муката, сега кажи ми, рече. И му расправам јас дека сакам бабата болна, остаена дома, да га излечам, да не умре без терапија дома. Додуше тој испадна човек, а Албанец беше. После разбрав дека Албанец, не сум знаел дека Албанец. А тој бил на служба у центарот, бил шеф на возниот парк. Стана, имаше едно момче, му рече на момчето, тоа беше Албанче. Рече, стани, земи го човекот, доведете го Лешок, да занесем. Жена. Отидом у Лешок. Шоферот се пријави таму у командата на терористите. Зошто смо дошле, им објасни. Добро, рече, земите га, се врати, му га зело, му га донесо му у Тетово. У Тетово се сместивме при едни пријатели, ме прибраа и туе ка останавме десетина дена. Po kjo na dëshirë që edhe që të patauza, që plafonat janë në tanë këtë çau, të hini këshiri plafonat. E, sa ka ti. Që me gipsi, kum zanë unë e vetë grue. Patos da ima dole, ti na beton je patozot, горе ти е пукнати тие трските, сака и тие, и така натаму. После? Кога се вративте? Që edhe qëto gjana që janë pi atëherë të thime dhe këto na kanë met pa vnu. Kur jeni kon në Kosovë, jeni kon? Po. Sa keni nejtë? 6 javë kena nejtë atje. Било у Косово, седел околу 2 месеци таму и се вратат. И кога се вративте, што беше, кажете ми? Kur u kthejmë që krejt prisht, krejt çaume, krejt viran, krejt s'kisha se shka me pa. Кога се вратив, беше скршено све. Me tepik që shkosh me krejt, i kishin pas thime krejt. Теписи, мислим, па ламперија и прозори и така. Кога се вративме, тогаш видевме дека уништено све, цело село и така, бидејќи продолжуваме и цело зимо на зимско време, мислим. Па дојдовме овдека, се прибравме. Се разборе, се усложни здравјето, уште. Го однесеме у болница, у болница после 20 дена умре. Па не можеме да го однесеме да погребаме, путот препречен, не пуштаат, па сме погребале у Ѓорче Петров. Е, ту е окей, али не се види. Окей. Значи дека туј, тука нема мини, тука су га поминале. Нема мини. I don't want to talk anything about this, you know. I don't want to really, because I don't want to be put on each or the other side. I don't want to, because you got some feelings, and everybody does here, either Albanian, either Macedonian, and I really don't want to be intermingled in this. I don't want to take sides. Мојата куќа е трета категорија. Of course, this is always in the background. Plus, if you go to the villages which are destroyed, of course you see every day the cracked houses, poor people, and so on. But if you go there every day, every day, it gets normal and it doesn't affect you very much anymore. Значи, јас сум задоволен за тоа, од тоа работа од Европа перспектива и благодарен сум на оваа организација што добив овој материјал. Па ништо не ни даат, ни патоз, ни тоа. Брат, бидно, пројде. Ова бидно, ќе пројде, све ќе пројде. Милосавлевиќ, сите од село Лешок, како и Тихомир Мирчевски од Скопје. Под мотото „Стоп на македонскиот државен тероризам врз Албанците“, на плоштадот во Тетово се одржа протестен митинг организиран од неколку граѓански организации. Во името на Сојузот на албанската жена, Муќереме Руси истакна дека борците од Танушевци никој не може да ги нарече терористи, туку, како што рече таа, тоа се борци за правда на Албанците во Македонија. Ваквата состојба во земјата е поради тоа што досега ништо не е сторено за правата на Албанците во Македонија, истакна Руси. South Americans are good at that. They're Argentina, Brazil, you know, it's building, it's developing really nicely generally down there in South America. Добре. А за што се бориш ти? Ја? Мир, слобода. Чија слобода знаеш ти? Ќе има војна. Нема да има. Нештата се менува. Виола, не знаеш што се случува меѓу мојот народ. Што се случува?